Задачата гласи 3 пумпи. Значи тоа е битно. 3 пумпи го полнат еден резервоар. На пумпа А му треба 90 часа сама да го полни резервоарот. На пумпата Б му треба 40 часа сама да го полни резервоарот. На празен резервоар се приклучени трите пумпи и заедно работат 20 часа. Потоа се исклучени пумпата А и пумпата Б, а пумпата С сам го дополнува резервоарот за 10 часа, значи пумпата С. За колку време може пумпата С сам да го полни целиот резервоар? Окей. Значи, го бараме прашањето. Прашањето е за колку време може пумпата С сам да го полни целиот резервоар. Тоа е правилно прашање, значи можеме директно да речеме нека X е еднакво на часа, тоа беше времето, тука, сам да го полни резервоарот С. Тоа е прашањето. Што информации имаме? Првен имаме на пумпата А му треба 90 часа, на пумпата Б му треба 40 и рековме сега на пумпата С му треба X часа. Значи, знаеме дека треба да ги префрлиме во дел на единица време. Значи, дел на, колку беше единица време? Час. Колку е ова? 1/90 дел на час. Ова е 1/40 дел на час. Значи, ова е 1/90 од работа прави секој час. Ова е 1/40 прави од работата на секој час и овај имаме променлива 1/x дел на час прави. Значи сега само треба да ги склопиме часоите. Колку имаме? 20 часа сите три пумпи. Значи 20 часа имаме и овие се дел на час, значи час ќе се крати. Имаме по 1/90 плюс 1/40. Значи ова е првата пумпа, втората пумпа и третата пумпа заедно работат 20 часа. После овај сам работи 10 часа, сам работи којот овие? С, значи 1/x. И целата работа се завршува. И ова ни е равенката во една непозната, ова ни е за решавање. Сега, овие ни се битните информации од претходната страна. X е часа сам да го полни резервоарот С, ова е пумпата С, и ја имаме равенката. Ако сакаме директно да одаме на решавање, ја бараме НЗС од сите именители. Кои се именителите? 90, 40 и X. Сите именители ги пишевме. Ова е 360, значи 360X. И можеме и тоа да го користиме. Значи имаме 360X по 20 врз 90 плюс 360X по 20 врз 40 плюс 360X по 20 врз X плюс 360X по 10 врз X и конечно еднакво на 360X по 1. Да провераме, значи 20 врз 90, 20 врз 40, 20 врз X, 10 врз X и 1. И 360 на секој член. Добре. Сега пазливо кратаме. 360X делено со 90 е 4X. 360X делено со 40 е 9X. 360X делено со X е 360. 360X делено со X е 360. И тука нема што да се крати.
Значи имаме 4х по 20 плюс 9х по 20 плюс 360 по 20 плюс 360 по 10 еднакво на 360х. Се разбира, ове да го намалавме на почетокот, имаме помали бројки, ама и вака се решава. Значи имаме 80х плюс 180х плюс, и сега јас дигитрон ќе вадам, ова 360 по 20, 7200. Значи 7200 тука. Ова можем 360 и уште една 0 за 10-ката е еднакво на 360х. Иксовите на ова страна, бројките на таа страна. Значи имаме 80х плюс 180х минус, овај тука, минус 360х и после еднакво, и овие двете одат од таа страна, минус 7200 минус 3600. Тие што се сменаја страна, се сменаја и знакот. Да го земеме дигитрона, имаме 80 плюс 180, тоа имаме, минус 360. Тие сите се иксови. Значи имаме минус 100х. Еднакво. После имаме 7200 плюс минус, значи минус 3600. И тоа е минус 10800. Минус 10800. Тоа значи дека х е еднакво на овај број делено со минус 100. Значи, тоа го имаме делено со 100 плюс минус еднакво 108. Сакаме позитивен број. Х е 108. Х беше часа сам да го полни резервоарот се. Што се бареше во задача, за колку време може и пумпата се сам. Значи, ова е одговорот 108 часа. Значи, да пишеме одговор на задачата, пумпата се сам го полни резервоарот за 108 часа. Тоа е одговор на задачата.